Хуманитарен ревијален спортски натпревар наставници родители организираат учениците и наставниците од Основното училиште Раде Кратовче. Целта е да се соберат финансиски средства за помош на малиот Петар Николов, што му се потребни за лекување. Освен натпреварот, учениците започнаа и со хуманитарна акција „Од врата на врата“, преку која собираат средства за малиот херој. Од денес започнавме со хуманитарната акција за собирање на средства за хуманитарниот ревијален натпревар, каде што ќе се одржи во салата кај Основното општинско училиште Кирил и Методи, каде што ќе имаме хуманитарен ревијален натпревар на 17.2. Со тоа што отидовме, еве, бидејќи е четврток, отидовме по пазарот, отидовме во неколку институции, каде што луѓето ја покажаа својата добрина и хуманост, ни дадоа, еве, пари, односно средства со што ќе му помогнеме на малиот Петар. Исто така тие купуваа и, еве, карти, каде што тие ќе присуствуваат на истиот натпревар. Натпреварот ќе биде збогатен со забавна програма. Ќе настапат учениците од Основното училиште Раде Кратовче со хорот и оркестерот. За таа прилика подготвуваат и ритмички игри. Ќе настапи групата Проблем од Кочани и фолклористите од Културно-уметничкото друштво Руен. Целосна поддршка за хуманоста учениците имаат од директорката на училиштето Гордана Манова, наставниците и од родителите. Беше свикан советот на родители од директорката на училиштето Раде Кратовче и не извести дека има хуманитарна акција за малиот Петар, кој ние сите едногласно се согласивме да учествуваме во таа акција. Сакам да ги поздравам, мислам, сите граѓани, да ги поканам воедно да учествуваат масовно, кој колку може, да дојде на 17 февруари и да со тоа што ќе купи карта ќе биде вклучен во хуманитарната акција. Организаторите на акцијата се заблагодарија на општината која ги поддржува во акцијата, како и на конфекциите Алекс и Жан 2003 и печатницата Мастер Принт, која се погрижи за печатење на влезниците и мајците на учениците. Ревијалниот натпревар ќе се одржи на 17 февруари во 17 часот во спортската сала кај гимназијата Љупчо Сантов. Влезницата е по символична цена од 30 денари.